Заврши жетвата на ориз во регионот. Оризарите во просекот жнеа по 2430 килограми од декар, што сезонава ја сместува во една од полошите во изминатиов период. Годинава, претпријатијата и индивидуални земјоделци ориз посеја на вкупна површина од 2950 хектари. Вкупно од нивите се ожнеани 9737 тони, од кои 1790 тони се род на земјоделски претпријатија, а 7947 тони се ожнеани од страна на индивидуални земјоделци. Остварениот просечен принос на килограм по хектар изнесува 4318 килограми по хектар, од кои за земјоделските претпријатија 4650 килограми, а индивидуалните земјоделски производители 4250 килограми. Ова воопшто не е задоволително, зашто просекот е многу помал од вообичаено. Приносите не се на задоволително ниво, односно производството се сведе на околу 430 килограми по декар или 4318 килограми по хектар просечен принос на оризова арпа. Цената по која ќе се откупува годинашниот род сѐ уште се утврдува, а во моментов на пазарите се продава лански ориз по цена од 50 денари за килограм. Продаваме, да. Овај година не. Немаме овај година. Ланска, ланско. Како што думат народот, лански е. Ние немаме. Ние немаме. Род ле, па средно, да ти кажам, нема од лани повеќе. Ептен малку. Народ кажува дека од 10 вреќи декаро. Некој повеќе, некој помалку и така. Ептен е џабе ориз. Нема род, а водна заедница, што се вика, нема сметка да оризот да го сее. Како што тргнало, сѐ поизвесно е дека наместо за унапредување на производството, и оваа година парите од субвенциите ќе се трошат за пополнување на финансиските дупки. Годинава беше изборна, па државата на оризопроизводителите им даде по дополнителни 18.000 денари по хектар засеана површина под ориз.